Почитувани жители на општина Газибаба, јас како носител на советничката листа на нашата општина, ја барам вашата поддршка за претстојните локални избори. Партијата Родина Македонија, која ми ја укажа довербата на мене и останатите од кандидатската листа, се залага за традиционални и семејни вредности. Доколку ја добијам вашата доверба, ќе бидам вашите уши и очи и ќе се залагам за транспарентност и увид на граѓаните во работата на Советот. Ќе се залагам за сузбивање на корупцијата и криминалот. Приоритет ќе ми биде здравата животна средина и ред во урбанистичкиот дел на општината. Истовремено ќе се залагам за општина без задолжителни вакцини и во која нема да се дозволува сензитивното образование на Царовска. Ќе се залагам за целосна реконструкција на руинираниот Дом на култура, ќе се трудам спортот и културата да го завземат клучното место во животот на најмладите. Во насока на решавање на сообраќајниот хаос во општината, ќе иницирам изградба на мост преку Вардар, кај стариот Кванташки, кој ќе ги спои општините Газибаба и Аеродром, како и изградба на неколку кружни текови. Во соработка со градот Скопје ќе се залагам децата во основните училишта да добијат бесплатен топол оброк. За ова и уште низа проекти и идеи потребна ми е вашата поддршка и затоа ве повикувам на 17-ти да го заокружите бројот 17. Да го вратиме суверенизмот во Македонија. На 17-ти заокружи 17. Родина Македонија.